Лидерот на Алијанса за Албанците Арбен Таравари синоќа пред симпатизерите на партијата изјави дека тие ќе ја напуштат владата за да се вратат посилни. Тој додаде дека сака да избегне да биде марионета кога е на власт. Qeveria disi po hup në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Situata në administratën shtetërore fatkeqësisht e shihni, ka një margjinalizim të jashtëzakonshëm dhe tendenca që shqiptarët të margjinalizohen dhe Aleanca për Shqiptarët ka vendosur që nesër, se mbasnesër, në organet partiake të vendosen me dinjitet, kur krejt vrapojnë për të hyrë në qeveri, ne jemi mësu të dalim prej qeverie, dalim prej qeverie për t'u kthyer më fuqishëm, sidomos në pushtetin lokal e mandej edhe në pushtetin qendror. Duam, kur jemi në qeveri, mos jemi kukull. S'mund ta luajmë këtë rol. Ose ne jemi si duhet, ose ma mirë mos jemi në qeveri. Таравари беше критикуван од двата коалициски партнери за пристапот до ДУИ, но тој го негира тоа. Вели дека единствената вистина е дека обете партии одлучуваат да излезат со посебни листи на советници за локалните избори. Сепак, такво нешто е неприфатливо за Вреди. Албанската политичка сцена во Македонија е поделена на два табора, ДУИ и Вреди. Затоа математиката е едноставна. Или сте со ДУИ на корупција, или сте со Вреди на промената. Во овој случај, така наречената неутралност е на услуга на соравија. Дури и премиерот Мицковски вчера изјави дека Таравари и некои луѓе околу него се решени да се вратат во прегратките на Али Ахмети и Демократската унија за интеграција. Како што најави деновиве, ќе го испие последното кафе со Таравари, јасно ставајќи до знаење дека Алијанса за Албанците ќе ја напушти владата.